почитувани гледачи, ми посакувам добре дојде во првото во живо издание на 24 за животот за оваа нова 2016 година. Доколку претходно може би не сте ме слушнале или не сум ви честитал празници, еве, бидејќи сме во екот на празниците, не завршуваат никогаш. До 19 јануари дефинитивно сме во знакот на прослави, но тоа не значи дека телевизијава треба и да одмора до 19-ти. Така што ви ги честитам и соум околу храната најмногу. Ама нема да зборуваме денеска за храна, ќе зборуваме повеќе за колективната свест и за обществените архетипи, односно она што јас го нарекувам дека кај нас во Македонија ние одеднаш така кога ќе не се покрене нешто, се покрева и тоа трае од 3 часа до 3 дена, зависи од расположение и колку тоа на Facebook сте преседиле. Но во секој случај ќе разговараме заедно со магистер Ивана Станковска по клиничка психологија и семена советничка по однос на денешната тема. Ивана, здраво. Здраво, весели празници од мене. Да ти кажам искрено, многу сум среќен дека си ми прва гостинка во 2016-та со вака сериозна тема, да. И се надевам дека така ќе ми тера цела година. Лесно дека тргне, субаво. Кога веќе зборуваме за ете, значи така ќе тера целата година, така ќе биде, вака ќе биде. Тука народот најмногу се осврнува, да речеме, околу новата година, околу празниците, таа потреба од среќа, од еуфорија, да се има, да се... Така ќе завлеземе и во темата, и моментот на тоа дека дури, еве, јас конкретно годинава нешто празниците не ми влијаја нешто посебно, но чувствувам обврска дека морам да бидам еуфоричен. Затоа што околу тебе се е еуфорија. Практично колективната свест веројатно ни е насочена кон тоа дека мора да се пазари, мора да се има дома, мора да се јаде, мора да се забавува, мора да си среќен, а не мора ништо од тоа. Дефинитивно. Мислиш дека празниците ни се еден период каде што настанува некое изместување од балансот кој што го живееме како ви да е? Знаеш како, јас имам впечаток дека во нашето обкружување, во нашето општество, многу често функционираме по принципот на ова мора, ова треба. И сега, навистина е добра идеја за време на празници човек да биде расположен, позитивен. Меѓутоа, проблемот настанува кога имаме лош контакт со себе. Кога имаме лош контакт со себе, кога не знаеме кои сме, што сакаме, кога не живееме онака вистински да живееме, кога живееме по принципот на ова треба, она треба, тогаш и таа ефорија малко е вештачка. И јас пак не ја чувствувам таа ефорија така блескаво, како што, бидејќи тоа не е вистинска. Тоа е веќе еуфорија која што на многу начини е вештачка. Луѓето сакаат да бидат срекни, имаат потреба да бидат срекни, мислат дека треба да бидат срекни, меѓутоа колку на вистина се, тоа е прашање. Контра на тоа, на среќата, да речеме, одиме веднаш, например, спротивното чувство е веќе тагата или слично. Со појавата на социјалните мрежи, ми се чини дека луѓето некако си најдојат таков еден вентил, каде што, ако треба да се изрази тага кон некого, тоа станува некако колективно, станува, не знам, например, еве, конкретно пример ми паѓа на памет, баш најсвежо во текот на вчерашниот ден, нели, почина Дејвид Боуви на 69 годишна возраст. И денеска може да сретнете луѓе кои што никогаш во животот не сте ги виделе дека објавиле песна од Дејвид Боуи на Фейсбук, но ќе ја објават, ќе пишат почивај во мир, и тоа некако, дури мене искрено, малце и фрустрирачки ми делува реално, дека луѓето чувствуваат потреба дали да дали е тоа новото чувство на потреба да се биде дел од групата, од општеството. Дефинитивно, луѓето чувство тоа е на припадност. Дефинитивно, тоа е интринзичка потреба на луѓето да припаѓаат некаде, и луѓето имаат потреба да припаѓаат. Е сега таа потреба е највидлива на социјалните мрежи. Дали секоја емоција е убава емоција, без разлика дали е тага. Ние забележуваме многу лутина и многу бес на социјалните мрежи. Ја, тоа особено. Тоа особено, значи, тоа е нешто што ни е вака најистакнато. На многу, да. И сето тоа е добро, меѓутоа, тоа што ние го исполуваме, тоа најчесто на социјалните мрежи, најчесто на Facebook, прави да живееме многу фантазматски. И тоа е оно што јас пред малку го споменав, ние не живееме многу во реалноста.
Значи, ние на Фейсбук ќе создадеме цел еден свет, цел еден живот на Фейсбук, каде што ќе ги спулиме сите тие емоции, се оно што сакаме да го кажеме, се оно што сакаме да го направиме, да припаѓаме некаде, меѓутоа тоа останува виртуелно. Затоа и е фантазматски. Оној дел, недостига оној дел што значи да се изрази тоа во реалноста, да се живее тоа во реалноста. Тоа во психологијата се вели вака. Сите ние имаме потреба да се менуваме. И сите ние се менуваме цел живот. Нашиот живот е многу динамичен. Тоа што сме биле вчера, не сме веќе денеска. И тоа е природен тек на нештата. Така треба да биде. Ние постојано треба да се менуваме, додека нашата суштина во принцип е непроменлива. Тоа е психолошки постулат. Меѓутоа, оно што е значено е што пред таа промена постои нешто што се вика увид. Значи, ние увидуваме дека треба нешто да смениме. Во нашето обкружување, нашата обштествена свест е заглавена некаде на увидот. Значи, ние стоиме на увидот, знаеме дека нешто треба да промениме, знаеме дека можда од овој виртуелен свет треба да излеземе во реалниот свет, да ги вистински да ги реализираме нештата, меѓутоа не достига она акција, не достига волјата, за да од увидот ја направиме промената. И стоиме заглавени во увидот. Зборувам за дел од луѓето, така, некои па не се ни до тука стигнати. Во делот конкретно со социјалните мрежи, дека се бегство од реалноста, тоа не мора да го разговараме, бидејќи очигледно ни представуваат бегство или ни даваат можност да направиме свет каков што сме сакале, барем колку толку површно да... Но дали мислиш дека дотолку ни завлегоа во животот и ни станаа дел од животот, што дури мислам дека и менталниот склоп ни го сменија? Или тоа од една страна, или од секогаш сме си биле такви какви што сме, конкретно и веќе зборувам за македонците, за оние кои што живеат во Република Македонија, значи, бидејќи на социјалните мрежи, последниве, особено неколку месеци, од појавата на така наречените бомби, па наваму, излезе многу простотелок на социјалните мрежи, многу лутина, многу гнев, многу омраза, многу голема поделба. Дали тие конкретно работи се нешто кое што одеднаш така ете, излегува од луѓето? Или па од секогаш сме ги имале, ама толку вешто сме ги криеле затоа што сме морале да имаме соживот, а на Фейсбук и не мора. Бидејќи јас можам да го истурам мојот гнев и мојата лутина и да ти испонавредам тебе на Фейсбук, ама ти мене не можеш да ми врзеш самар на Фейсбук. Мојот впечаток е дека токму тие емоции, лутина, омраза, бис, тие се креирани во последниве децени. И тие се креирани како последица од склоп на околности, од начинот на живот, од променетите вредности, од екзистенцијалните проблеми. И тие ги генерираат тие емоции, меѓутоа некаде сето тоа е потиснато, сето тоа е под черга. Затоа е излегувана во виртуелниот свет, таму каде што е може би побезбедно да излезе, а не на улица. Имам впечаток дека, да речеме, до пред 2-3 децени, не знам колку од прилика би ја дала таа временска рамка, дека луѓето живееле многу поспокојно. Во однос на токму тие емоции. Меѓутоа, во однос на таа волја за промена, што ја спомнав прималку, мислам дека ние со генерации на назад сме ја немале на ова, на ова почва, на ова поднебје. Така. Дали, например, ни се јавува феномен каде што доаѓаме во ситуација да во ред јас имам лут, имам бес, имам гнев, ајде да отидеме и до толку многу далеку, па да речеме дека имаме и омраза, што е многу тешко во суштина како чувство да се држи во себе си. Тој гнев, тој бес, таа омраза, порано, например, луѓето го истураа со тоа што се групираа во оние истомисленици или исто чувственици, би рекол, луѓе што исто се чувствуваат во моментот и, да речеме, излегуваат на улица или блокираат влез на зграда, или, например, ако имате комшија кој што пушта гласна музика, па се собирате сите од зградата, па одите и му реагирате на комшијата, бидејќи тоа трае и трае со месеци и така натаму. Денес, многу често се случува да, наместо да му појдете на комшијата, вие ќе си напишете на Фейсбук колку тоа ве иритира и колку е тој сељак за тоа што пуштал гласна музика, или на Твитер,
и ќе се смирите. Да. Ама ќе се смирите денеска. Дефинитивно. Тоа е проблемот не го решавате. Фейсбук во тој контекст врши работа да ни помогне да се ослободиме од тој шарж на емоции и ќе ги испукаме на Фейсбук. И веќе сме мирни. Ние сме се ослободиле, сме ги извентилирале емоциите, сме се ослободиле од тој товар. Оти тоа знае товар да создаде. Лутината бесот создава товар, создава тежина во стомакот, луѓето чир на желудник добиваат од насобран бес во стомак. Омразата веќе и е став, не е само емоција, омразата е и мислење. Лутина значи, заедно со став, да. Меѓутоа, и ќе се ослободиме од тие емоции, и тука завршува приказната. И не достига она да на вистина го реализираме, да на вистина бидаме спремни да направиме комуникација, да направиме договор, да го решиме тоа недоразбирање, да го решиме. Зборувам општо, било кого, дали... во семејството, на работа, во секој обкружување, да едноставно се постигне некаков договор и се разреши тоа на позитивен начин. Бидејќи, например, во ред, еве, кога сте тинејджери, да речеме, и кога ќе ве искараат од дома да не слушате гласна музика, вас ќе ве фати гнев. Дека не можете да реагирате реално на родителите, затоа што сакате да слушате гласна музика и слушате хеви метал, да речеме, бидејќи сте во тој период на животот, ама тоа им пречи на родителите и ќе се затворите в соба и ќе се лутите, ќе беснеете, ќе се гневите се. Денес имате опција да имате, не знам, лажен профил на Facebook или на Twitter, ќе си го истори детето бесот, нему кај му помине. Ама затоа што е тинејджер. Но тоа кога се јавува кај возрастни луѓе, дали тоа може да представува проблем и дали тоа е решение? А види вака, на колективно ниво ние сме тинејджери. Добро. На колективно ниво нашето општество е во адолесценција. Па добро, и по години на постоење на државата, така. Да. И затоа е тоа се одвива на тој начин. Е сега и адолесценцијата има свои фази. Во првата фаза на адолесценција некаде таа реакција постои, тинејџерот има потреба да се бунтува на се и се што. Да ги исполите емоции, тоа е добро. Меѓутоа реалниот тинеџер, он ги исполува тие емоции реално кон родителите. Да речеме, ако нашето општество, ако не сме тинеџери, и ако нашата власт се нашите родители, не треба директно ни да им ги исполиме тие емоции, зашто тинеџерот тоа го прави. Он го исполува тој бунт, го покажува тој бунт и тоа е добро. Зашто е тоа добро? Затоа што ако он не го исполи тој бунт, никогаш во животот нема да научи да се избори за себе. Затоа што тоа се учи во адолесценцијата. Во адолесценција се учи да се избориме за себе. Во адолесценција ги преиспитуваме нешта така што родителите ни ги сервираат, нивните стави, нивните вредности, па се прашуваме дали тоа на вистина така, дали е стварно така мислам како што мисли мојот татко, дали е стварно верувам во ова како во што верува мојата мајка. И тоа е добро. Затоа што ако тоа адолесцентот не го направи, он никогаш во животот нема да научи да се ослони на себе, на своите размислувања, на своите вредности, нема да создаде своји вредности, нема да создаде своји ставови, своји верувања и цел живот ќе биде покорен на некој друг. Или ќе чека од некој друг да му го оформи системот на време, или да му го одржува. Значи, некада може да во раната, во пубертетот, во раната адолесценција, тинеџерот се двои во тој бунт, веќе понатака како проаѓа времето, он е се посилен и посилен, оти он мора, тоа е сепарација, мора да се бунтува кон својот родител за да малку се одвои од него, за да создаде свој живот, за да порасне. И сега ние сме некаде во средна некоја адолесценција, некако сакаме да пораснеме, меѓутоа и тој се случува за волја на вистината, не имавме многу бурна година, студентите направија многу голема работа, многу добра лекција ни одржа за тоа што значи да се избориш за себе и за своите права. И меѓутоа се уште на бројката на луѓе кои што си ги бараат своите права е мала. Некако не достига да се прошири таа свест дека ние всушност имаме право да си ги бараме своите права, тоа имаме и должност да си ги бараме своите права за да живееме квалитетен живот. Баш во тој контекст, по однос на тоа колку денешниот начин на живење и целата дигитализација може би ни одмага, односно ни помага во поглед на
набарањето на правата и на бунтовноста, ќе се вратиме по рекламите за тој дел. А каде ли е сега битолското чупе? Сигурно некаде патува. И учи, и се забавува. Следи ги авантурите на битолското чупе. Бимилк. Празнична волшебна ноќ. Онаму каде што магијата постои. Онаму каде што желбите се остваруваат, а миговите се исполнети со радост, среќа и топлина. Почувствувај магијата во светот на вкусовите. И сподели незаборавни мигови со своите најблиски. Среќни празници. Витаминка. Секоја мешавина чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачината со единствена грижа и љубов за вас. Ново од палетата на Good Nature. Медицински чаеви премиум. Од Алкалоид, Скопје. Колку обштеството ни се промени со целиот модерен начин на живење и колку во обштеството барањето на својата правда и на своите права или пак бранењето на нешто во кое што верувате дека е правилно, се промени токму поради модерниот начин на живење и дигиталната технологија. Во првата емисија за 2016 година, заедно со нас, магистерка Ивана Станковска по клиничка психологија и семена советничка. Ивана, ние бидејќи си се знаеме и ни била гостинка во студиото, затоа на ти јас ти се обраќам, ќе ми се извиниш за тоа. Дали новото време ги направи луѓето по-пасивни во реалниот живот да се борат за својата правда и права, односно за она во кое што веруваат, или пак им помогна уште повеќе да се отворат, ама да се отворат повторно во виртуелниот свет, но не и во реалноста. Бидејќи да речеме, еве, на протести кои што се случуваат константно на многу работи, гледаме, па да речеме, едно 400-500 луѓе кои што се истите константно, а на кои во зависност од каузата им се придружуваат уште 1000 до 2000 луѓе, три нека се, докај на 5 мај конкретно пред владата за Мартин Нешковски, кога беше така наречената бомба, беа некои 5 до 6 илјади луѓе. Оние кои што беа најголемите демонстрации. И изземајки ги, да речеме, контрамитингот на ДПМН пред собрание и на протестите пред влада на 17 мај. Знаеш како, студентските протести ни покажаа едно нешто. А тоа е дека за да нештата не допрат и не покренат да реагираме, треба да бидат големи. Зошто студентите? Ке ни всето тоа се случи многу спонтано. Они растат во едно друго време, за нив социјалните мрежи носат многу придобивки. Они се во поголем контакт со информации, пошироки информации уште од тинеџерска возраст, за разлика од нашата генерација или генерацијата на нашите родители. Тие и немаат свест како е без тоа да се живее од она што ние го имаме. Точно. И ке ни все до тоа се случуваше спонтано и они некаде ја имаа таа свесност дека всушност треба да се избориш за своите права, плюс што и они припаѓаат во таа рамка на адолесценти. Па тоа сака да те прашам, зошто па студентите, оти студентите да речеме на поранешна Југославија 68-69-та, студентите во Франција константно се тие кои што тоа ти најдобро го знаеш, таму имаш и студирано, значи. Јас си бев присутна на тие студентски протести во Франција. Значи, зошто е студентската категорија баш нај Затоа страшна. Што, види вака, адолесцинските години се тие кои што ти создаваат чувство дека си мукен и дека адолесцинтот мисли дека све знае, дека не знам што прошал во животот, дека има не знам какво искуство.
Некаде и тоа вистина. Значи, студентите имаат одлична, студентите, адолесцентите имаат одлична визија и имаат многу мудрост. Нив им недостига само искуството. Меѓутоа, ја имаат волјата, имаат силата да ги направат нештата. Ке нив се случуваше сето тоа многу спонтано и кога по широката јавност виде колко е тоа значено, некаде тоа ги допре луѓето им се придружија. Во нашето обкружување нештата треба да бидат големи, да не допрат за да се придвижиме и да реагираме. Затоа што ние нигде колективно сме емоционално затапени. Нештата треба да бидат навистина големи, за да некаде не покренат и реагираме. А студентите тоа го овозможија, студент кога излегоа 10.000 студенти на улица. Значи, немаше кого тоа не го добре. И сите луѓе беа воодушевени, сите луѓе го видоа тоа во себе. Сабајле зборував за архетипот на херој. Добро. Утре ќе одржуваме едно предавање на тема архетипи. Каде тоа е во центарот? Во децата од нашата улица. Супер. На Ленинова. Ќе имаме бесплатно предавање од 8 часот и ќе зборуваме за архетипи. Архетипите се жители на колективното несвесно, за кое што зборува Јунг. Еден од тие архетипи е архетипот на херој. Сега, според јунговската психологија, секој човек е колку колективен, толку е индивидуален. И задача на секој човек е некаде да ја извојува својата животна битка. И сега, за да можеме ние тоа да го направиме, треба да бидеме, да ја видиме својата посебност, да бидеме сами, да едноставно го изживееме својот пат, својот живот. И сега на многу луѓе има тоа тешко. Многу луѓе сакаат да се зависнички, да се закачуваат едни за други. Многу луѓе им е тешко да видат својата посебност и нив им е полесно да припаѓаат некаде, отколку сами да видат што, кои се они вистински, која е нивната посебност, што они стварно сакаат да прават во својот живот, што е она во што стварно ни веруваат и истото да го изразат дома, на улица, на работа, без разлика. И сега тој архетип на херој вели дека секој човек треба да го пронајде тој херој во себе. Ако не го пронајде тој херој во себе и ако не го изживе, он ќе го проектира на некој друг. И ние во нашето обкружување сме многу склони кон тоа да го проектираме херојот на некој друг. Студентите, ние го проектиравме херојот на студентите, они постанаа херој за нас. Па има луѓе кои што се припадници на политички партии, па ќе го проектираат херојот на Заев, на Груевски, на Катица Јанева. Значи, го проектираме. Сето она што треба, ние, што е наша должност, ние да го најдеме во себе, да го живееме, да го изреализираме, го проектираме на некој друг. Затоа што да го препознаеш херојот во себе и да изживееш својата посебност не е лесна задача. И многу е полесно да го проектираме тоа на некој друг. Практично, да речеме, ако препознам јас во тебе архетип на херој, да ти се придружам практично, да, во битката за тоа што во тебе верувам. Да, ќе видат некој кој што зрачи со некоја посебна енергија, има посебни квалитети, посебни карактеристики и ќе се залепат за тоа. Затоа што некаде они не можат тоа да го видат кај себе, можат, сите ние го имаме тоа. Затоа веројатно и се привлекуваат кон тие луѓе кои што да речеме обдарени со посебна енергија, зрачат убаво, кои што се имаат лидерски дух во себе, тие најчесто ги привлекуваат тие проекции. Е сега прашање кој ќе го одбереме да не биде херој. Дали ќе биде, нели како во бајките и филмовите, дали добриот или лошиот ќе биде наш херој? Кај кого ќе се приклониме? Да, сите имаат следбеници и кај доброто и кај лошото. Дефинитивно. Зависи дефинитивно како... и лошите момци во бајките се херои. Да, зависи од која само страна се негативни гледате, херои. Во контекст на тоа, да речеме, добро, архетип на херои, тоа од една страна, од друга страна ви се создава, да речеме, тоа барем ние во политички науки сме го изучувале како да речеме негативен феномен во политиката. Конкретно гледано, бидејќи ете натаму некаде не замине муабетот, кога се создава култ на личноста.
Да. Како што бил создаван култ на личноста, да речеме, на Јосип Броз Тито. Да. Како што се создава од една страна, од друга страна, како што се создавал на Адолф Хитлер. Да. Или пак се создавал на Чаушеску и така натаму. А колку е тоа може да се поврзе, или пак е спротивно на архетипот на херојот? Секако дека е, има поврзаност. Нашето обкружување има тенденција, нашиот народ има склоност да ги гради тие култови. Затоа што, ако забележиш, некои политичари за некои луѓе се поважни отколку нивните собствени деца или родители. Да, имате денес браќа кои што се расставани затоа што се од различна партиска провиненција. Да, значи, и некаде тоа е негативно, дефинитивно, затоа што без разлика дали тој човек работи добро или не работи добро. Затоа што ти никаде не можеш да бидеш објективен и не можеш да ги бараш своите прави, не можеш да ја цениш неговата работа доволно добро ако од него создадеш култ и ако он за тебе е херој. И дефинитивно тоа е нешто што стварно запрепастува во нашето обкружување. Луѓето се навистина склони да создадат култови од некои личности кои што може би воопшто не ни ги познават, ги познаваат само од телевизија и создаваат култ од нив. И ги бранат, ги заштитуваат, се борат за нив, повеќе отколку што се борат за себе. Е, тоа е патологијата во нашето колективно обкружување. Ние многу повеќе, во Македонија сме склони да се избориме за некој политичар кој што ништо нас не ни значи животот, ништо, отколку да се избориме за себе и своите права. Затоа во тој контекст сакав да ја направиме паралелата колку архетипот на херојот е природна енергија, дарба, појава, за разлика од култот на личноста, за кој што има и научни истражувања кои покажуваат дека може и вештачки да се создаде од страна доколку се пумпа, да речеме, околу еден човек работата. Која е целта на архетипите? Содење до степен на тотемизација, значи создавате тотем кој што го обожувате на крајот. Целта на архетипите, архетипите се динамски потенцијали. Нивната цел е, на некој начин, ако ние добро соработуваме со нив, нивната цел е да го вратиме кон себе тоа што сме го отугиле од себе. Затоа јас велам да го развиваме херојот во секој еден од нас. Затоа што целта на архетипот е некаде да ни помогне да го развиваме ке себе тоа што сме го отуѓиле, затоа што крајната цел на психолошкиот раст и развој личноста да постане целовита. И затоа архетипите помагаат некаде да ги повратиме работите во себе кои што негде сме ги отуѓиле. Тоа е целта. И во тој контекст херојот, овој архетип може да ни помогне, меѓутоа целта е да го вратиме тоа кон нас, а да не остане само како проекција. А оти ако остане само како проекција, ние ништо не сме направиле од својот живот. Практично го живееме животот на архетипот. Дефинитивно, ние ја гледаме посебноста, ја гледаме харизматичноста на тој што сме го одбрале да не биде херој или кон тој кој што имаме култ, а тоа не го развиваме воопшто кај себе. Добро, баш за архетипите, рековме утре во 20 часот. Во 20 часот, во децата од нашата улица на Ленинова. На Ленинова. Предавањето е бесплатно. Така, значи може кој сака да дојде да го посети со почеток во 20 часот. Децата од нашата улица, кафе барот е кај подвозникот, практично кај тунелчето на Ленинова за кон руска амбасада, значи тука за оние кои што не знаат да се ориентира, значи кога ќе застанете пред тунелчето од лева страна, вториот кафе бар. На крајот јас и ти пред да влеземе во студио, разговаравме дека поинаку кај нас се сваќаат социјалните мрежи, поинаку се сваќаат, да речеме, во европските, поразвиените европски држави и на Запад, а за Исток не ни права муабе, тоа е веќе култура која што не ни е многу близка и па и затоа не ја споредуваме. Има еден цитат од Рамбо Амадеус кој што го изведов во едно своевидно обраќање кое што го имаше тој во медиумите, вели: национализмот е тема до 300 евра приходи месечно.
На нив се сервира таа приказна. Кога платата ќе премине на 500 евра, тогаш почнува разговор за гардероба и кафејана. Кога ќе премине на 1000 евра, тогаш топ тема е здравата храна, летувањето и зимувањето. А кога ќе се качи на повеќе од 3000, тогаш престанува секакво паламудење, но се извинувам на израз. Луѓето тогаш зборуваат за временска прогноза и љубов, наведува авторот на хитовите како што се Смрт Попа Мила Јововиќ. Со оглед на тоа што повеќето луѓе новија простори имаат просечна плата од 300 до 500 евра, ако воопшто и прима плата, затоа национализмот е доминантна тема, вели овој музичар, инаку дипломиран туризмолог. Јас го обожавам овој цитат. Тоа е толку вистинет, немам зборови. И на вистина е тоа така. Колку луѓето се посиромашни, толку повеќе влегуваат во тие мрежи на национализам, па се борат за некои нешта кои што се... сите си ја сакаме татковината, меѓутоа некаде многу луѓе се вела дека се патриоти, дека се борат за некои патриотски идеи, меѓутоа воопшто не се огледуваат, дури мене ми е запрепастувачки колку не се огледуваат дека вредностите за кои што се борат се тотално спротивни од тоа што е патриотизам, од тоа што значи колективна вредност и општо добро. Сега, колку луѓето се посиромашни, толку подобро се држат во заложништво. И за тоа национализмот е топ тема на луѓето кои што взимаат 300 евра месечна плата. Они се некаде во некое заложништво и таа тема нив ги вози, а они не се ни свесни. Тоа е една драма која што ги вози, они воопшто не се свесни дека се влезени во таа драма. А кога вие немате екзистенцијални проблеми, кога можете да живеете добро, вие тогаш размислувате, кога парите не ви се тема, кога не ви е тема дали имате да ги платите сметките, кога не ви е тема дали имате да платите школување за детето или сито тоа, па вие тогаш можете да размислувате за многу поквалитетни нешта, тогаш можете да размислувате за танц, тогаш можете да се развивате својата креативност, тогаш можете да размислувате за патување, тогаш можете да размислувате за милион други нешта. За оно што на вистина значи квалитетен живот. Меѓутоа, кога парите ви се тема, вие тогаш влегувате во некои пајакови мрежи, се борите за некој национализам, а тоа е тотално спротивно од оно што на вистина вас ви треба. Па да. Вака сега си ги сумирам, си ги сублимирам работите. Вака така стигнавме и до крајот на емисијата. Уште еднаш да повториме, утре во 20 часот, бесплатно предавање, токму за архетипите и во децата од нашата улица на Ленинова. Ивана, јас би можел до утре вака да седам и да си разговарам со тебе за овие работи, бидејќи од едно, во друго, во трето, во четврто, во петто. Ти благодарам многу за издвоеното време, за тоа што ни беше гостинка и ќе се видиме ние дефинитивно 2016-та, ќе се гледаме. Има за разговарање. Дефинитивно благодарам и на вас. Ти благодарам. Почитувани гледачи, вам ви благодарам за вниманието за ова прво издание за 2016-та. Се гледаме повторно за час и половина. Јас и вие. До тогаш пријатно.